Специјалистите по јавно здравје кои ја следат дебелината во научен труд утврдија дека за 9 години од 33 на 37 е зголемен процентот на училишните деца кои се соочуваат со зголемена телесна тежина. Тоа што е утврден ваков пораст на дебелината кај децата, лекарите потенцираат дека е опасно по нивното здравје во иднина како возрастни луѓе. Ова е предзнак за здравствени ризици за појава на хронични болести. Тоа значи една корелација помеѓу дебелината и кај децата и појава на кардиово-подесинежниот живот, на кардиоваскуларни заболувања, хипертензија, занастојување на црниот дроб, диабет тип 2, остеопороза, па и канцер. Професорот по физичка култура Перица Трпевски вели дека во изминатиот период од 2 години од пандемијата и онлайн наставата уште повеќе влијаеше за дебелење кај учениците. Неговите редовни мерења кај учениците ја потврдуваат потребата од повеќе спортување. Се гледа дека се има деформитети и според тоа се ја планирам и план програмата да воведам корективно компензаторна гимнастика доколку е потребно кај децата. Ако не е потребно, значи превентивно ја внесувам со цел локомоторниот апарат, целото тело да биде во фит состојба на самите деца. Наместо пред таблети и компјутери, учениците треба повеќе да имаат активна настава, а особено да биде поинтензивирано физичкото воспитание и култура. Мислам дека споредувајќи со западните земји, поголем акцент се става на физичкото образование и воспитание и практикување на спортот. Неделно некаде и по 2 до 3 часа се имаат активен спорт во училиштата, што би требало и тука да се применети. И лекарите и професорите се согласни дека спорт и физичка активност се секогаш потребни и важни за правилен раст и развој кај децата од училишна возраст.